За домашните и странските инвеститори, Општина Петровец продолжува да биде привлечна дестинација за развивање бизнис. Индустриската зона Чоилија е целосно распродадена, како на домашни, така и на странски инвеститори. Како што информира градоначалникот на Општина Петровец Борче Митевски, во зоната се 77 парцели Г2 за лесна незагадувачка индустрија, од кои во моментов околу 30 инвеститори градат во индустриските капацитети, а ова лето се очекува да биде поставен камен темелник на 10 до 15 нови градби. Поради големиот интерес на други инвеститори во зоната кои сакаат да градат, Општина Петровец ќе ја проширува зоната за нови 30 хектари. Ние како општина, бидејќи гледаме дека има голем интерес на други инвеститори кои сакаат да инвестираат во зоната во Чоиле, кои сакаат да купат парцела и да градат во Општина Петровец, значи, работиме во изминатиот период на проширување на зоната уште за 30 нови хектари и некаде до крајот на август тој проект ќе ни биде завршен, значи, земјиштето е веќе пренаменето и ќе излеземе во пресрет на сите оние инвеститори кои сакаат да дојдат да градат во Општина Петровец, значи, да имаме парцела за каде што може да им ја отуѓиме, за да може да градат. Во делот на инфраструктурата на индустриската зона Чоилија, Општина Петровец ги тампонираше сите улици во зоната. Околу 90% е поставена водоводна мрежа, како и на 20% од зоната е поставена канализациона мрежа. Како што најави градоначалникот Митевски, оваа година општината ќе постави канализациона мрежа таму каде што ќе се градат новите објекти. Освен домашните, во Чоилија присутни се странските инвеститори од Турција, Словенија, Италија, Албанија, Белгија, Австрија, а има најава и за други инвеститори од Црна Гора и Србија.